14 возачи возеле без дозвола, од кои еден малолетник. Во текот на изминатото деноноќе на целата територија на државата, полициските службеници лишија од слобода 16 возачи за безобзирно управување возило, 14 возеле без дозвола, од кои еден малолетник, еден со активна забрана и еден без дозвола и под дејство на алкохол. Во Скопје три лица управувале возило без возачка дозвола, четири во Тетово, пет во Битола и по еден во Македонски Брод и Велес, малолетник. Едно лице во Велес управувало возило без возачка дозвола и под дејство на алкохол, додека едно лице во Велес управувало возило со активна забрана. По целосно документирање на случаите ќе бидат поднесени соодветни кривични пријави. Од Министерството за внатрешни работи апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да не управуваат возило без положен возачки испит или доколку имаат изречена мерка за забрана за управување или доколку се под дејство на алкохол и сите заеднички да придонесеме за побезбеден сообраќај.